Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски смета дека во случајот што вчера го обелодени антикорупцијската комисија за постоење на ризици за тргување со милиони лични податоци на македонските граѓани од страна на управата за водење на матичните книги при процесот на дигитализација, не станувало збор за масовно злоупотребување или за тенденција на зголемување на злоупотребите и поради тоа не бил случај кој можел да алармира. Ние досега сме имале постапување по предмети кои што значат злоупотреба на лични податоци, тоа не може да стане збор за некакво масовно злоупотребување на податоци или пак тенденција на некакво зголемување. Така да, тоа што се постапува од аспект на политичкото работење и понатаму и јавното обвинителство, не е број на случаи кој што може да не алармира дека такво нешто се случува. Антикорупцијската комисија вчера излезе со тврдење и најава за барање кривична одговорност од двајцата поранешни директори на управата за водење на матичните книги поради тоа што дигитализацијата ја спроведувале со небезбеден дигитален систем кој бил проблематичен и од аспект на незаконски спроведена јавна набавка и од аспект на тоа што фирмата која го добила тендерот била формирана во декември 2020 година непосредно пред распишувањето на јавната набавка во февруари 2021 година. Според антикорупционерите во двете тендерски постапки не биле предвидени соодветни заштитни мерки со цел да се зачува приватност односно личните податоци на граѓаните. Наведените ISO сертификати го докажува навистина квалитетот на економските оператори, меѓутоа за работа со класифицирани односно доверливи податоци и информации, но не и за квалитетот за собирање, контрола и обработка и пренос на личните податоци. Имено личните податоци не се класифицирани како такви, за да се сметаат за доверливи, туку тие подлежат на висока заштитна регулатива согласно со легислативата за заштита на личните податоци, односно Законот за заштита на лични податоци. За тендерот за дигитализација на матичните книги во основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција веќе се водел предмет од мај 2021 година, кривична пријава поднесла и финансиската полиција заради фаворизирање на фирмата Новатек Инава до ОЛ Скопје за доделување на договорот за јавната набавка. На барање на Државната комисија за спречување на корупцијата, вонредна супервизија во управата за водење матични книги извршила и Агенцијата за заштита на личните податоци, при што биле евиденти сериозни пропусти при, како што се наведува во извештајот, така наречената дигитализација на матичните книги.